Угостителите да извадат фискални сметки за празничните прослави, повикаа денес од УJП, напоменувајќи дека за празниците контроли ќе има насекаде. Даночните обврзници угостители кои вршат, кои организираат прослави по повод празниците, како може да продават влезници или ваучери, или вршат промет во готовински, значи во готово, имат обврска да издават фискални сметки согласно член 2 од Законот за регистрирање на готовинските плаќања. Обврска кон УJП, освен угостителите, имаат и музичарите. И тие музичари или естрадни уметници настапуваат како физички лица, имат обврска да склучат договор за повремено или привремено вршење на услуги и преку системот на Управата за јавни приходи е-УJП, ujp.gov.mk, да го пријават обавувањето на таа дејност и да го платат данокот. Во спротивно, Во зависност од големината на правниот субјект, казните се одвиват од 300 евра до 10.000 евра. Од УJП порака имаат и граѓаните кои за празниците изнајмуваат куќи, станови, викендици и други објекти, дека даночно треба да се пријават. Доколку не го направат тоа, ги чека следното. За физичките лица кои не поднесат пријава и кои не го пријавиле, значи, санкциите се од 50 до 250 евра во денарска противредност. Апелот за даночна легитимност се однесува и за сите физички и правни лица, кои трговска дејност на улиците во Штип за празниците ќе вршат за време на новогодишните празници.